Централен дневник на К1. Добро вечер. Пократката најава за дневните настани започнуваме веднаш. Останете со нас. Од 2006 година па до денес за 10 пати се зголемени инвестициите во железницата. Винарија Тиквеш годинава откупи 25.000 тонни грозије. Голема поситеност на локалитетот Билазора. предлог буџетот за 2016 година денеска пред пратениците. Министерот за финансии Зоран Ставрески, презентирајќи го напомена дека економските резултати кои што ги имаме во 2015 година се добра основа за да се креира буџет кој ќе биде развоен и во кој се предвидени средства за исплата на зголемени пензии и социјални трансфери. Основата за подготовка на буџетот се остварувањата на македонската економија за 2015-та и проектите на Министерството за финансии, како и на Европската комисија на Меѓународниот монетарен фонд и на Светската банка за економската светска економија, вклучително и за македонската економија во 2016-та година. Министерот за финансии Зоран Ставрески потенцираше дека во однос на реализацијата во 2015 година македонската економија го продолжи трендот на раст кој во првото полугодие од годината достигна 2,9%, а се задржа и другите макроекономски фундаменти кои ја прават македонската економија една од поуспешните во Европа. Растот на економијата во 2015 година од 2,9% според Ставревски представува уште еден силен показател за отпорноста на македонската економија. Тој очекува до крајот на годината растот да биде над 3%. Потврда за ова се и е... Извештајте на меѓународните финансиски институции, при што Европската банка за обнова и развој во последниот извештај што е објавен сега овој месец во ноември, очекува Македонија да оствари заедно со Црна Гора највисок економски раст во Југоисточна Европа од 3.5% за оваа година. Двигател на растот годинава како и предходните години беа инвестициите и извозот. Индустријското производство во првите 9 месеци оствари раст од 2,5%. Македонија е една од редките земји што бележи намалување на трговскиот дефицит. Трговскиот дефицит како резултат на тоа што извозот растеше со 8,3%, а увозот со двојно помала стапка 4,2%, трговскиот дефицит продолжи да се намалува и е понизок за 4,6% во однос на истиот период од предходната година. Тоа овозможува и дефицитот на тековната сметка на платниот биланс, една, еден хроничен проблем што Македонија го имаше од осамостојувањето на АВМУ, да се смали истиот за 2015 година изнесува под 1%. Планирајќи го буџетот за наредната година, вице Ставревски нагласи дека тоа е развоен и овозможува исплата на повисоки пензии и социјални трансфери. Во буџетот за 2016 година предвидени се средства кои што се кои што ќе овозможат да дојде до исплата на сголемени зголемени социјални помошти односно социјални трансфери почнувајќи од јулската исплата каде што повторно ќе имаме зголемување за 5% на социјалната помош и ново зголемување на пензиите што ќе се реализира со исплатата на пензијата за септември во октомври 2016 година. Позитивните движења во економијата се одразија во највисокото ниво на стапката на невработеност, која во јуни достигна 26,8%, што е за 1,4% помалку во однос на истиот квартал во 2014 година. Тоа е резултат на директните владини политики, меѓу кои и проектот Македонија вработува. Македонската железница станува се поатрактивна. Статистиката покажува дека бројот на патници континуирано расте. Покрај вложувањата во патничкиот сообраќај, владата вложува и во модернизација на товарниот сообраќај. Со планираните инвестиции за наредната година се заокружува 10 годишниот циклус на инвестирање во оваа сфера. Од 2006 година па до денес, за 10 пати се зголемени инвестициите во железницата. 141 милион денари толку владата на СДСМ инвестирала во последната година од своето владење. Денес оваа влада предводена од ВМРО ДПМН, годината ја завршува со инвестиции вредни 1 милиарда 455 милиони денари, со 2 милиарди 200 милиони денари наредната година, Владата планира да го заокружи целокупниот инвестициски процес во железницата. Една крупна одлука што како влада ја донесовме уште во 2012 година за започнување на голем инвестициски циклус во железницата, кој што вреди преку 600 милиони евра и кој што вклучува купување на нови возови и вагони, изградба на нови и реновирање на постоечките железнички пруги, рехабилитација и надградба на железничките станици, и реновирање на халите за одржување на возовите. Вакви проекти се реализираат во Република Македонија прв пат во последните 4-5 децении. Оно што експертите го нагласуваат како многу значајно е фактот што инвестициите одат паралелно и во инфраструктурата, но и во обновата на возниот парк. Од почетокот на циклусот започната изградбата на пругата кон Бугарија во делницата од Куманово до Белјаковце, а на почетокот пр... првиот квартал од следната година или првата половина поточно треба да започне изградбата и реконструкцијата на вториот дел од Белјаковце до Крива Паланка. Се подготвува и потребната документација за изградба на железничката делница од Кичево до границата со Албанија. Во следните години треба да заврши и ремонтот на железничката пруга Ногаевци градско Неготино, како и реконструкцијата на делницата Битола Кременица и изградба на крак кон зоната во Жабени. Во 150 нови транспортни вагони по македонските пруги ќе се движат и шест ултрамодерни патнички возови. Првиот веќе го започна процесот на пробно возење. Покрај овој воз, во наредниот период очекуваме да пристигнат уште пет нови возови што представува капитална инвестиција од околу 25 милиони евра, инвестиција која е остварена со финансиска конструкција возможена од Европската банка за обнова и развој. Покрај инвестициите во железницата, владата со директни субвенции за патниците, млади, студенти и пензионери имаат можности во пределени денови да користат бесплатен превоз. Статистиката покажува дека во 2014 и 2015 година дури 198.000 граѓани ги искористиле бенефитите и патувале со воз. Од бензините поскапуваат за половина денар, а цената на дизел горивото останува непромената. Ова го најави регулаторната комисија за енергетика. Регулаторната комисија за енергетика најави ново покачување на цените на нафтените деривати од полноќ. Бензинот поскапува за половина денара, новата цена на Евросупер 95 ки изнесува 62,5 денари, додека Евросупер 98 64,5 денари за литар. Цената на дизел горивото станува непроменет, односно 49,5 денари за литар. За половина денар поскапува и екстра лесното масло за домакинствата, неговата цена ќе биде 38,5 денари. Единствено мазуто во следните две недели ќе може Ме да го набавиме по намалена цена за половина денар. Новата цена на мазутот е 20,787 денари за килограм. Винаријата Тиквеш годинава откупи 25.000 тонни грозије. Инвестициите винаријата ги насочува кон зголемување на капацитетите за производство на премиум вино. Во изминатите години Тиквеш вкупно инвестираше над 30 милиони евра. Винаријата Тиквеш годинава откупи над 25 милиони килограми квалитетно грозје. Ова е рекорд во изминативе 10 години. Над 3,5 милиони килограми грозје од овие количества е од премиум класа. Долгорочна е стратегијата за фаворизирање на квалитетот на Тиквеш. Винаријата своите инвестиции ги насочи во опрема и технологија за микровинизација, со ова зголемени се капацитетите за производство на премиум вино. Во изминативе на години Tikveš инвестираше над 30 милиони евра. Иновациите се дел од нашата деловна стратегија, апсолутно може да очекуваме и оваа година некои некоја некои нови вина или или брендирани производи кои што планираме да ги понудиме не само тука на на македонскиот пазар, односно не само на регионалниот пазар, туку и на пошироките светски пазари. Лидерската позиција на тиквеш на регионалните пазари е зацврстена, додека бројот на земји каде што се извезува виното е се поголем. Стратегијата за извоз и деловните деловниот модел кој го кој го применуваме дека може да се реплицира и на останати пазари при тоа да имаме поширок успех. Бинаријата со своите кооперанти има долгорочни односи и при тоа го наградуваат квалитетот на грозијето во зависност од шекерните единици, но и со специјални бонуси за производителите на грозје кои се водат според квалитетот по насоки. Во рамки на вчерашната посета на Велес, премиерот Груевски, заедно со градоначалникот на Обштината Слав Чочадиев, ги посети и мештаните од целот црквина. Таму го пуштија во употреба системот за водоснабдување, но разговара и за останатите проблеми со кои мештаните се соочуваат се решаваат проблемите со кои се соочуваат граѓаните. Председателот на владата на Република Македонија Никола Груевски, заедно со градоначалникот на општина Велес Лавчо Чадиев, покрај сомештаните во Башино село, остварија средби и сомештаните од село Црквино. Разговараа за одредени проблеми со кои се соочуваат. Имаме долго време проблем со патот, немаме Ограда. А, ограда, фали. Малце, Отија вижу... видов асо, добра асфалтен пато, не е да, не е меѓутоа, зимно време Банкин. има лизгаво и многу лошо за баш Другоров Умер ги вози децата и тоа ни е голем проблем, често пати знаат деца пешки да слезат или да се качат пешки. За две недели ќе поставим еластично. Фално. Значи, тото... За две недели? Не да. Што сме денес? 19. 19. 15. 15. До, до 30 ноември. Директорот ми рече за една недела, викам за две недели. Фала, господин. Фала, фала. Во село Цркви, на градоначалник од Груевски градоначалникот Чадиев го пуштија во употреба системот за водоснабдување. Истиот се состои од каптажа, доводен цевковод, соберен резервуар со пумпна станица, потистен цевковод, резервуар за вода со опфат од 100 метри кубни, селска разводна мрежа. Изградбата на резервуарскиот простор беше комплетно изведена со средства одобрени од Министерството за транспорт и врски, а наредна фаза е обезбедување на приклучок до домакинствата. Центрите од југоисточниот, вардарскиот и североисточниот плански регион добија награди за најиновативни решенија за проекти за рамноправен регионален развој. Вардарскиот регион ја доби втората награда. Награди за најиновативни решенија за проекти за рамноправен регионален развој добија центрите од југоисточниот, вардарскиот и североисточниот плански регион. Првата награда ја доби проектот на југоисточниот плански регион Ревитализација на дел од крајбрежјето на Дојранското езеро. Втората ја доби Вардарскиот плански регион за проектот Модернизација на предучилишното образование во општините со програми за правилен психофизички развој, додека наградата за третото место му припадна на североисточниот плански регион за проектот Подобрување на развојот на туризмот. Оваа година право на учество имаа повеќе од 300 проекти кои биле реализирани во периодот од 2009 до 2014-та година. Зарамноправниот развој во регионите годинава беа распределени 2,2 милиони евра. Обштина Градско реализирани за проекти со кои се подобруваат условите за живот во населените места. Последен во низата проекти беше паркот во училиштето во село Ногаевци. За реализација на овие проекти, Обштината издвојува средства од собствена каса, како и средства добиени од Агенцијата за финансиска подрашка и рурален развој. Но в простор за безгрижни детски игри ке добијат младите жители на село Ногаевци. Училишниот двор добива нов лик. Во две фази, Обштината и училиштето ќе градат мини парк. Овој простор е собственост на основното училиште Даме Гореоградско и то го предстапува на селото едноставно како да, да се уреди да има тие катче за дружење, за рекреација. Во прво е прва фаза, во втората фаза е до уредување на училишниот двор. Вкупна вредност на проектот е 800.000 денари. новите детски реквизити, овој простор ќе биде облагороден и со опрема. Токму затоа и очекувањата на локалната самоуправа се дека место ќе прерасне во простор за одмор и рекреација. Бенефити и добри битки имаат сите жители на селото, како еден убав простор за рекреација, за дружење, после напорниот ден во земјоделието. Покрај новиот парк во село Ногаевци, во моментов локалната самоуправа реализира и проект за поставување на асфалт на улиците во должина до околу 1 км. Од локалната самоправа напоменуваат дека вакви и слични проекти ќе се реализираат и во останатите населени места. И во другите села да продолжиме со оваја практика за уредување на централните плодеќи, за тоа што секаде луѓето сакаат катче, каде што ќе можат да се опуштат, да се дружат и децата да се поиграат. Градска општина која за реализација на проектите со кои се подобруваат условите за живот на граѓаните, покрај средства од собствената каса, користи и средства добиени од агенцијата за финансиска поддршка и рурален развој. Министерството за култура го објави четвртиот конкурс за креативни индустрии за 2016 година, кој ќе трае до 4 декември оваа година. Овој конкурс се објавува по четврти пат и е предвиден со националната стратегија за развој на културата за периодот 2013-2017 година. Во теке годишниот конкурс за финансирање проекти од национален интерес во културата од областа на креативните индустрии за 2016 година. Конкурсот трае до 4. декември оваа година. Ќе бидат поддржани проекти кои се во функција на промоција, афирмација и развој на креативните индустрии во секторите визуелни уметности, графички дизайн, мултимедијален дизайн, индустријски дизајн, дизајн на производ и моден дизајн, и манифестации, фестивали и конференции, форуми од областа на креативните индустрии. Право на учество на конкурсот имаат Сдруженија и други правни лица кои се регистрирани во Централниот регистр на Република Македонија и физички лица на конкурсот не може да учествуваат национални установи од областа на културата, локални установи од областа на културата, обштини и образовни установи, но тие можат да бидат партнери во проектите со субјектите што имаат право на учество на конкурсот. Пријавата од Област на креативните индустрии, која е составен дел од конкурсот, е објавена на веб-страницата на Министерството за култура, www.kultura.gov.mk. Министерството до сега има поддржано околу 150 проекти. Ваков конкурс се објавува по четврти пат и истиот е предвиден со Националната стратегија за развој на културата за периодот 2013-2017 година. Се повеќе странски туристи пројавуваат интерес за посета на еден од најстарите раноантички локалитети во државава. Била зора подеднакво атрактивна и за домашните посетители. Посетеноста на археолошкиот локалитет била зора од ден на ден се повеќе расте. И покрај тоа што ископувањата се се уште во тек, пронедените артефакти се доволна мамка за любопитните туристи да ја посетат и одблиску да ја проучат палатата. Ископувањата кои континуирано се реализираат даваат позитивни резултати и ветуваат голема туристичка атракција. Со поддршката која дава владата, овој локалитет наскоро ќе биде препознатлив белек за Свети Николе и Македонија. Ова е една силна поддршка која што ни е дава владата на Република Македонија, која што ја дава Министерството за култура. Слушавме убави вести, значени вести за локалната самопроба, за мене како градоначал, затоа што заеднички, посебно со нивната поддршка, ставањето во капитални инвестиции кои што веќе се наоѓа, обезбедувањето на поголема сума средства кои што ќе ги дозаврши работите во Председателската палата на Билозар, значи нови можности, значи можност за посетителите на Македонија, за странците да ги видат овие убавини, да ги видат ова овој локалитет со сиот свој раскош. Оно што археолозите го имаат пронајдено од Била Зора до неговото враќање во локалитетот, љубителите на ова уметност може да го видат во постојаната постановка во Народниот музеј во Свети Николе. Председателот Иванов изрази длабоко сочувство од македонските граѓани до граѓаните на Франција во своето обраќање на конференцијата на УНЕСКО. Утре ќе започне со работа новиот 400 киловолтен интерконективен далновод со кој се поврзуваат Србија и Македонија. Вести од Македонија. Повеќе од кога и да е порано на светот денес му е потребно УНЕСКО. Трагедијата во Париз не подсети колку ние во Европа сме ранливи на глобалниот напредок. И токму тој напредок е првиот предизвик на УНЕСКО. Пораче претседателот на Република Македонија Ѓорги Иванов. Тој учествува на лидерскиот форум во рамки на 38 сесија на Генералната конференција на УНЕСКО на тема 70 години УНЕСКО мир и одржлив развој во сложен свет. Претседателот Иванов во своето обраќање уште еднаш го пренесе длабокото сочувство од македонските граѓани до граѓаните на Франција. Иванов порача дека потребата за диалог е многукратно поголема и истакна дека Македонија ќе го обнови диалогот меѓу цивилизациите во соработка со УНЕСКО ЮНЕСКО ке организира четвртата светска конференција за меѓурелигиски и меѓуцивилизацијски диалог. Електропреносниот систем Македонија Мепсо утре ќе го пушти под напад новиот 400 киловолтен интерконективен далновод со кој се поврзуваат Македонија и Србија. Трансформаторската станица Нови Далново се наоѓа во Штип, а завршува на македонско србската граница, при тоа поминувајќи низ повеќе општини во државава. Портпаролот на МЕПСО апелираше до местното население и земјоделците кои извршуваат земјоделски и градажни активности во близина на Долноводот да се придржуваат до поставената сигнализација со цел зачувување на безбедноста така како на луѓето така и на Долноводот. Инвестицијата за изградба на овој Долновод изнесува 11 милиони евра. Ова е пети Долновод кој поврзува Македонија со некои од соседните земји. Предходно беа изградени два кои не поврзуваа со Грција и поеден кон Србија и Бугарија. На 73-та седница на Собранието на Република Македонија покрај за предлог буџетот за 2016-та треба да се донесе одлука за распишување на огла за нови членови на Државната изборна комисија. Според политичкиот договор од Пржино, се предвидува зголемување на бројот на членовите на комисијата од досегашните 7 на 9 плюс председател и подпредседател. Владајачката и опозицијската политичка партија предлагаат по тројца членови, додека останатите тројца се избираат од сите предложени, но под услов да не се членови на некоја политичка партија. Предложените членови се избираат во собранието со двотретинско мнозинство. По 17 часа преговори Грција безконечен договор со меѓународните кредитори. Во петок на 20 ноември во Брисел ќе се одржи состанок на кој ќе се разговара за безбедносните предизвици. Хакерската група Анонимус се објави војна на исламска држава. Ова е Свето Денеска. Грција не успеа да постигне договор со низините меѓународни кредитори по 17 часовните преговори кои завршија рано утринава. Конечен договор не е постигнат бидејќи двете страни не се согласиле околу спорното прашање за лошите банкарски кредити. Постои голема веројатност да се одржи ново советување на грчкиот економски тим со премиерот Алексис Ципрас, а консултациите треба да продолжат денес. Кредиторите со Атина постигнале согласност за измените, поврзани со раководствата на банките и улогата на Грчкиот фонд за финансиска стабилност, поточно рекапитализација, велат извори од Грчкото Министерство за финансии. Минатиот понеделник министрите за финансии од Еврозоната на средба во Брисел соопштија дека очекуваат најдоцна до почетокот на оваа недела компромис за одобрување на 12 милијарди евра помош за Грција. На 20 ноември в Петок во Брисел ке се состанат министрите за внатрешни работи на земите членки на Европската Унија. На состанокот ке се разговара за безбедносните предизвици по нападите во Парис, сообштува актуелниот председавач со Европската Унија Луксембург. Министерот за внатрешна безбедност на Луксембург Етиен Шнейдер во изјава вели «Соочени со варваризмот и тероризмот, Европа мора да биде обединета со Франција». Во писмената изјава Шнейдер додава дека Одлуката за одржување на вонреден состанок на министрите за внатрешни работи и правда на ЕУ е донесена во договор со француските власти. Синоќа во Париз се состанаа Шнейдер и францускиот министр за внатрешни работи Бернар Казнев и еврокомесарот за миграција Димитрис Аврамопулос. Анонимуси хакерската група објавија војна против групацијата Исламска држава. Ова се случува по терористичките напади во Париз, во кои загинаа 129 луѓе и над 350 беа ранети. Во видеото кое се појави на сајтот YouTube, глобалната група на киберактивисти, обраќајки се кон одговорните за нападите во Париз, најави дека ќе покрене најголема акција до сега со пораката «Очекувајте не». Лицето на снимката ја носи карактеристичната маска на Гај Фокс, и ветува дека ќе биде почната најголемата акција досега против исламска држава. Анонимусите од цел свет ќе ве гонат, да знаете дека ќе ве најдат и нема да ве пуштат. Тој ги предупреди да очекуваат и кибернапад. Викендов во Свети Никола се одигра четвртото коло од втората македонска фудсал лига. КМФ Овчеполе на домашен терен играше против екипата на КМФ Биджо Куманова, каде и покрај одличната игра и неизвестноста сепак ги изгубија трите бода. Првото полувреме КМФ Овчеполе поведа со 2 спрема 1, надпревар од заврши 2 спрема 5. Следниот надпревар се игра на гости со КМФ Саса Каменица. Останатите вести од домашен спорт во продолжение. Македонската фудбалска репрезентација утре на арената Филип II ќе ја пречека репрезентацијата на Либан на вториот пријателски надпревар под раководство на новиот селектор Игор Ангеловски. Тој посакува да биде најмалку подеднакво успешен како и претходниот надпревар против Црна Гора, кој црвено-жолтите го добија со убедливи 4:1. Селекторот на денешната пресконференција изјави дека нема да направи никакви измени во составот кој се прикажа во одлично светло на мечот против репрезентацијата на Црна Гора и дека ова се надпревари кои треба да ни ја зголемат само довербата, а потоа да се подготвуваме за следниот квалификацијски циклус. Вчера беа одиграни два превари од чистото коло во домашното првенство. Кошаркарите на Куманово стигнаа до третата победа оваа сезона, славејки се убедливи 82-64 на гостувањето против работнички во Скопје, Во надпреварот со многу тензи, израмната борба во првиот дел, Кумановци до триумфот стигнаа благодарение на одлично одиграното второ полувреме. Средбата беше прекината на 20 на минути по крајот на третата четвртина, од како во глава со тврд предмет беше погоден тренерот на гостите. Во Гевгелија Кожов дојде до третата победа сезонава. На домашен терен ја победи екипата на Струмица со резултат 77-58. Екипите на Куманово и Кожов имаат по 9 бода. Колото ќе биде комплетирано во среда со дуел од Карпош Соколи. Ликерс со втора победа во МБА, Унгарија се пласираше на европското првенство 2016. -та. За овие останатите вести од меѓународниот спорт во продолжение. Во избинатата ноќ беа одиграни шест надпревари во МБА Лигата. Лос Анджелес Лейкерс дури во десетиот надпревар успеа да стигне до својата втора победа сезонова, триумфирајќи на домашен терен против Детруј со 97-85. Со оваа победа Лейкерс ја прекинаа серијата 4 порази поред. Коби Брајан одигра 37 минути кај домашната екипа, и го заврши преварот со 17 поени и 9 асистенции. Исто така и екипата на Јута ја прекина серијата порази и на домашен терен ја победи Атланта со 92-91. Фавор со 23 поени ја предводеше Јута до поведа. На другите надпревари Минесота Мемфис 106-114, Шарлот Портлан 106-94, Оклахома Бостон 85-100 и Сакраменто Торонто 107-101. После победата од 1-0 на гости, репрезентацијата на Унгарија синоќа победи на домашен терен со 2-1 против Норвешка, Унгарија со вкупни 3 премеден и ја совлада репрезентацијата на Норвешка и обезбеди пласман на Европското првенство кое идната година ќе се одржува во Франција. Ова за Унгарија е прво големо надпреварување по пауза од 30 години. Домашната екипа поведе со голот на Тамаш Прискин во 14 минута, а потоа на 2-0 со автогол с големи гостинскиот футболер Маркус Хендриксен во 83 минута. Истиот футболер 4 минути подоцна го постигна и почестиот гол за Норвешка. Возачот на Формула 1 Нико Росберг триумфираше на големата награда на Бразил предпоследна од годинашниот шампионат во Формула 1. Германецот на патеката Интерлагос дојде до својата пета победа сезонава, а 13-та во кариера и по втор пат во 2015 година врза две победи. Второто место со 8 секунди за останување го зазеде шампионот Луис Хамилтон, додека на третото и четвртото место се пласираа во зачите на Ферари, Себастијан Фетел и Кими Рейконен. Росберг во Сао Пауло дојде до сигурен триумф по водство речи си во текот на целата трка. Хамилтон па Грутински одржуваше втората позиција со оглед на заостанувањето на Фетел. Германскиот возач и минатата год беше најдобар во Бразил. Росберг создаде преднос од 31 бод и има 297 бода и се наоѓа на второто место во однос на Фетел, кој има 266 и се наоѓа на третата позиција. Ово Формула 1 шампионат завршува со големата награда на Абу Даби на 29 ноември. Бранителот на трофеот Гджокович и шесткратниот шампион Федерер со победи на стартот на завршниот мастерс во Лондон. Новак Гджокович на доминантен начин го почна настапот на мастерсот, победувајќи го Кејни Шикори со 2 спрема 0 во сетови и тоа 6-1-6-1. Исто така, без никакви проблеми, швейцарскиот тенисер Роджер Федерер во првата рунда во два сета со 6-4-6-2 го совлада Томаш Бердих, не дозволувајќи никакво изненадување. Сончево и топло време во текот на денот со значителен пат на температурите во вечерните часови. Ова беше временската прогноза за денес. А да погледнеме какво време не очекува утре. Ова беше последната информација за денес. Јас ви посакувам пријатна вечер.